Pozdrav počitovaní gledači na Televizija 3. Emitujeme vesti. Во првиот блог од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. Нашиот став како влада е дека преговарачката рамка треба да биде мултиларен документ што содржи рамки за преговарање во однос на пристапувањето кон Европската унија како организација на држави членки, додека билатералните прашања треба да се решават на билатерално ниво со државите со кои што тие постојат, изјави премиерот Димитар Ковачевски во одговор на новинарско прашање дали земјава го има променето ставот дека нема да прифати билатерални прашања да влези во рамките на преговорите за членство на земјите во Европската унија. Во однос на преговарачката рамка, таа е мултиларен документ што треба да биде одобрен од сите земји членки на Европската унија и кој што потоа се доставува до земјата кандидат. Искуство е дека овој документ треба да одразува насоки и правила според кои треба да се одвиваат процесите на преговарање, пристапување и отварање на различни поглава, како што се одини низ процесот, со цел да се усогласи државата со вклучување во односите на сите аспекти на Европската унија, со оглед на тоа дека нашиот пат кон евроинтеграциите и пред НАТО, интеграцијата беа исполнети со билатерални прашања. Прво со прашањето со Грција, зашто имаме преспански договор и имаме втор договор што се однесува на билатерални прашања со Бугарија и кој што е подпишан со цел билатералните прашања да се решат. Ние сме на став како влада дека преговарачката рамка треба да биде мултиларен документ во кој што се разговара и во кој што се става рамка за преговарање во однос на пристапувањето кон ЕУ, како организација на држави членки, а додека билатералните прашања треба да се решат на билатерално ниво со држави со кои тие постојат, изјави Ковачевски на заедничката пресконференција со финската колешка Сана Марин. Председателот Стево Пендаровски ја прими финската премиерка Сана Марин, која е во посета на земјава. Како што информират од председателскиот кабинет, во фокус на разговорите биле билатералните односи и соработката меѓу двете земји, перспективите на Северна Македонија за почеток на преговорите за членство во Европската унија, новонастанатите политички и економски текови во Европската унија, како и апликацијата на Финска за членство во НАТО. Во однос на престојот Советот и Европската унија и блокадата од Бугарија, Пендаровски посочил дека процесот на проширување не треба да биде заложник на внатрешно-политичките ситуации на земјите членки на Европската унија. Исто така, председателот ја поздравила апликацијата на Финска за влез во НАТО. Северна Македонија е силен поборник на политиката на отворените врати и на НАТО и безусловно го поддржуваме членството на Финска во Алијансата, што ќе ја зајакне безбедноста не само на Северна Европа, туку и на НАТО во целина, порачал Пендаровски. Словенечкиот председател Борут Пахор смета дека тоа што во моментов и се случува на Северна Македонија, на патот кон Европската унија, е неправедно. Тешко и е сега на Северна Македонија. Мислам дека тоа што го прави Бугарија не е праведно. Бугарија да верува во Северна Македонија, дека некои работи ќе ги реши во заеднички дух, да ја тргне блокадата и Северна Македонија да може да оди понатаму на европскиот пат. И се разбира, потоа со диалог со Бугарија да се решат некои прашања, така како што е праведно, вели Пахор во интервју за Гласот на Америка на македонски јазик. Знам дека се чувствителни, но мислам дека тоа не е можно да се реши преку ноќ, а не со една политичка блокада. Тоа се чувствителни емотивни прашања за едната и за другата страна. И за прв пат се наоѓам во една ситуација кога велам црно-бело, не ја поддржувам Бугарија во таа ситуација кога ја блокира Северна Македонија, додава Пахор. Во среда и четврток ќе биде многу топло, а во попладневните часови на повеќе места ќе биде нестабилно со локален пороен дожд, грмежи, засилен ветер и услови за појава за краткотрајно невреме. И најави денеска управата на хидрометеоролошките работи. Максималните температури во држава во утре ќе постигнат до 36 степени, задутре до 38, а во четврток до 39 степени. Во Скопје за утре прогнозирана максимална температура до 34 степени, а за Гевгенија Гелија до 36 степени. Продолжуваме со информациите од нашиот регион.
Според податоците на здравствените институции на нашава земја, во општините Дебари Центар, Жупа, моментално нема ниту еден позитивен на COVID-19. Вчера оздравени се две лица кои биле позитивни на COVID-19. Од почетокот на пандемијата во март 2020 година, број на позитивни на COVID-19 изнесува 1681. Во единицата за вакцинијарен при општата болница во Дебар информира дека со сема е слаб интерес за вакцинација за заштита од COVID-19. Раководителот на овој сектор Лјурзим Стрикчани информираше дека во текот на една недела се вакцинираат 1 до 2 граѓани. Во рамките на проектот меѓугранично возење велосипеде како дел од меѓуграничниот проект на Република Северна Македонија и Република Албанија, односно општините Маврово, Ростуше и Пешкопеа, се реализираше активноста Жировница Open. Представникот за општина Маврово, Ростуше Илбер Имеровски не информираше дека станува збор за проект Финален настан. На македонска страна одржана е велосипедска тура на планината во селото Жировница. Голема беше заинтересираноста на велосипедистите и активноста помина во најдобар ред. Проектот завршува на крајот на месец јуни оваа година, вели Мероски. На наша територија, во атерот на село Жировница, има две патеки, така, кои што се содолжи на купна должина околу 22,5 км. Едната патека е од местноста Голема планина, тоа е на Дешот планина, тоа е нашата голема планина Жарновска. Таму почнува патеката и се продолжува во правезна Мала планина и се спушта во село Жировница. Значи, ентузиастите кои што сакаат да возат на претежно на 2000 метри. Значи, патеките се на 1700, 1800, 2000 метри надморска височина и тоа е предизвик очигледно за луѓе кои што сакаат возбуда. И таа патека, првата од Голема планина до Жировница, втората патека продолжува, не се тие поврзани за сега, меѓутоа има интенција и тоа да се случи. Втората патека од местоста Асан Кула, исто така во атерот на село Жировница, продолжува во правезна село Врбјане, после од Врбјане се спушта по стариот пат меѓу двете села, меѓу Жировница и Врбјане, и исто така се спушта во Долно Мало Жировница. Купната должина на овие патеки е 22,5 км. Од друга страна пак, на албанска територија, значи ние граничиме, јас често пати, ако одам во Пешкопеја кај моите пријатели со кои што веќе имаме повеќе контакти, десетина пати, ние сме биле таму, тие дошле кај нас, умам да кажам, со Пешкопеја, гранично село е моето Жировница, затоа атарот на Жировница, границата, е, се поклопува со границата на Пешкопеја, префектурата. Е, од другата страна, исто така, постои околу 22-3 км, патеки, многу слични и исто така на прекрасен добар терен. И е сега, оно што е добро, што е значајно, што е битно за оние ентузијасти, значи може некој кој што сака, стварно, например, ужива во тоа возење на велосипеди на таа височина, може да тргне од Жировница, да се вози на наша територија колку сака, да премине на албанска територија, исто така продолжува со велосипед, па пак се врача и така натаму. И некоја несекојдневно, невообичаено доживање, кое што очигледно зема замав и овој облик на туризам зема навистина во последни неколку години замав. За среќа и ние сме дел од тие процеси. Секторот за внатрешни работи и охрет кој ја покрива и општина Дебар информираше дека на 19 јуни од 15 до 21 часот полициски службеници извршиле контрола во општините Дебар, Охрид, Струга и Кичево. Портпаролот на СВРО Охрид Стефан Димовски информираше дека во наредните општини се санкционирани 81 возач на патнички возила кои ја поминале брзината над дозволеното. Во Охрид се санкционирани 21, во Дебар 6, Струга 36 и во Кичево 19. Портпаролот Димовски во име на СВР Охрид упатил апел до возачите на моторни возила и други учесници во сообраќајот доследно да ги почитуваат поставените вертикални и хоризонтални сигнализации и на тој начин да придонесат за поголема безбедност во сообраќајот.
Во Центарот за култура во Дебар беше извршена медиумска промоција посмртно на автор Халид Баша. Ова промоција се одржа на последниот ден на заминувањето во пензија на директорот на Центарот за култура Зинче Мемидиновски. Ова е последен проект што е реализиран преку Центарот за култура во Дебар, изјави директорот Мемидиновски, кој даде дека проектот е усвоен од страна на Министерството за култура пред автор Халид Баша да почине. Тој вети дека и по заминувањето во пензија е подготвен да помогне во областа на култура во Дебар и Дебарско. Синоќа раководството на Сдруженијето на пензионери Дебар Центар Жупа ги сообщи деталните информации за спортските регионални игри на пензионерите од југозападниот регион. Според истиот извор во стрелање како во машка, така и во женска категорија, победи екипата Охрид Дебарца. Во пекадо на машката категорија најдобра беше екипата на пензионерите од Кичево, додека во женската екипа на Охрид Дебарца. Во фрлање ѓуле во машка категорија победи екипата Охрид Дебарца, додека кај женската категорија победници се Охрид и Дебарца. Во трчање и во машката и во женската категорија победници се пензионерите од Охрид и Дебарца. Од категоријата скок од место повторно победници се Охрид и Дебарца. Во категоријата домино во машки и женска категорија првите мести ги освојаа представниците на Струга. Во категоријата табла машка категорија победи екипата од Кичево, додека во женската Охрид и Дебарца. Во фудбал изведување на пенали најдобри беа пензионерите од Кичево. Во категоријата на мажи, а додека во категоријата на жени од Струга. Во категоријата фрлање кош, пензионерите и пензионерките од Охрид Дебарца беа најдобри. Председателот на пензионери Дебар Центар Жупа Петри Тимами информираше дека во сите 9 категории на спортските игри постигнати се добри резултати. Новија надпревари од регионален карактер на кој учествува Сдруженија на пензионери од Дебар и Центар Жупа, Охрид, Струга, Македонски Брод, Кичево и Лабуништа учествува 197 пензионери. Беа тоа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вниманието. Довидување.